Ženska na Плоднево просторите на библиотеката Феткин во Кавадарци се организираше уште едно пријатно културно другарување на кое главни посетители беа децата. Се работи за концерт на класична популярна музика од творештвото на Моцарт, Штраус, Брамс и други домашни и популярни автори во изведба на квартетот Коскаров, кој веќе петта година пред нова година гостува во неговото родно Кавадарци. Професор Коскаров. Да. Петти пат доаѓате во Кавадарци пред нова година на ваков традиционален новогодишен концерт. Убава традиција за кавадарчани новина, морам да кажам, со години ја следам сериозната музика, меѓутоа вие со класични дела сакате да им се доближите на нашите граѓани и да ги убедите дека ова е убава музика. Да. Значи на нашиот концерт се застапени дела од најдобрите мајстори на класичната музика, но и покрај тоа во вториот дел интерпретираме дела од популярни мајстори, популярни композитори кои што сите деца ги знаат да ги пеат, ги интерпретираат. Насловот е во светот на бајките, но ние сакаме да кажеме музиката во светот на бајките, што самите тие композитори направиле со своето творештво. Со кого во Кавадарци гостувате и кои се тие? Овој пат со професорот Дарко Мариновски, кој што е декан на Универзитетот Тефта од Скопје, на пијано. Како гости, двајца млади таленти од Кавадарци, едната е Бојана Попова, кој што учи ке професорот Миле Каровски, че не се представи на гитара, она е пет одделение, и другиот е Никола Павлов, кој што учествуваше на надпреварот по камерна музика и освои прва награда, и навистина со задоволство овој пат ќе интерпретираме заедно со тие двајца млади таленти од нашиот град. Да ви кажам искрено, пред 12 свиревме на мисата која што се одржа во католичката катедрала, или таа е огромна е, и малку се смрзнавме таму, тоа не го знае публиката и народот, но овдека кога ќе дојдеме со професор Дарко, велиме е ова е прав амбиент за интерпретација. И очекуваме да биде убав концерт. Овој квартет и во до и трио свиреви во најразновини состави. Ова година на вистина измина многу убави периоди на концертна дејност. Се надевам дека до година уште повеќе ќе имаме. Многу градови поминавме и надвор, и во Македонија имаме и меѓународни надпревари. Можеме да ја заокружиме колку многу успешна.